Владата се уште нема закажано седница за редовниот термин во вторник. Најжешка тема која се очекува да се расправа е разрешувањето на директорот на Бирото за јавна безбедност Лазе Велковски, кој министерот Спасовски го обзнани пред два дена. Од владата кратко соопштуваат дека такво писмо уште не е стасано до нив. Предлогот на министерот Спасовски, согласно процедурите, ќе биде ставен на дневен ред на седница на владата на Република Македонија, до кога се очекува да биде доставен. Спасовски на одмор до 13 август, до понеделник. Барањето ќе може да го подпишет когаш, кога ќе се врати од Црна Гора. По Вибер му поставивме прашања за тоа дали ќе биде поднесено барањето и дали во пакет ќе прати предлог за нов директор на полицијата. Пораката ја виде, но не ни одговори. Имиња за евентуален нов директор на бирото нема во јавност. Има предпоставки дека нов директор ќе биде од посебните специјални единици на МВР. Но исто така, има идеи за нов директор да биде назначен припадник на другата служба во МВР, Управата за безбедност и контраразузнавање. Министерот кој е на одмор во Црна Гора за сега не открива имења. Директорската позиција во полицијата ја држеше од јуни лани Лазе Велковски. Разрешувањето е побарано од како беа објавени фотографии и видео за користење на полициски джип со кој се превезувала неговата ќерка на одмор во камп во Грција, откако Велковски проценил дека има закани кон него и неговото семејство. Опозицијата пак цело време го обвинува Спасовски дека е време да си даде оставка, иако некои пак коментира дека во МВР се случува внатрешна пресметка меѓу групации и блиски до различни крила на СДСМ.